Жешко тешко мачно, вака и денеска. Нешто после пладне 27 степени температурата во Битола. Редиците пред банките кои ги имаш уште од Сабајле не се намалија ни после пладне. Во центарот на градот пред речи се сите експозитури на банките се чекаше. Деновиве откако Народната банка ја затвори Евростандард банката и каде назначен стечаен управник, многумина граѓани беа затекнати од ваквата одлука. Едната главоболка беше моментот кога се соочија со блокирани сметки и неможноста да си ги подигнат парите од трансакцијските сметки, дали тоа од плата, пензија, социјален додаток, хонорар и слично. Уште неосвестени од тоа што им се случи, Народната банка им даде рок од 20 дена да се отворат трансакцијски сметки во други банки или оние кои веќе имаат и друга трансакцијска сметка да ги известат сите оние од каде што очекуваат прилив на средства. Така веќе неколку дена има гужви пред банките. Главно лична заштита имаше кај сите, односно беа со маски, но дистанцата речиси никаде немаше. Се повторува сликата од времето кога почнуваше пандемијата, па сите трчаа по банките за нивните пари, потоа кога почнаа да се делат пензиите, платежните картички и слично. И тогаш надлежните предупредуваа и бараа воспоставување ред со цел да не се дозволи ширење на заразата. Велат како да не ни беше доста од корона кризата, сега и оваа финансиската ни дојде, а не е лесно на сонце да се чека и прави ред, а скоро на тоа и без пари да се остане.